Ако една помала заедница е обесправена во однос на мнозинството и не може да ги ужива сите права во општеството, ние знаеме дека исчекорот напред е можен само со унапредување на образованието на таа заедница. Затоа сме должни сите заедно да вложуваме во обезбедување на услови за мотивација на децата и младите за вклучување и останување во образовниот систем. Токму затоа инвестиравме во нова, најмодерна по европски терк детска градинка и во целосна реконструкција на едно од најголемите училишта во Република Северна Македонија, нашето „Браќа Рамиз и Хамид“. За децата и младите, образовните и воспитните институции да ги чувствуваат како свој втор дом. Врвен приоритет и понатаму ќе ни бидат училиштата, сѐ додека не видиме цели генерации излезени од ова училиште, високообразовани, успешни бизнисмени, професори, лекари и политичари. Нудиме решенија за развој на заедницата, преку урбанизација на општината, првпат после 25 години. Секое домаќинство да има пат до патишта проектирани и изведени по највисоки стандарди. Секое домаќинство да има безбеден дом од поплави и затоа следниот голем проект заедно со владата ќе ни биде опфатот со атмосферска канализација во населбата во местата кои не се опфатени. Инвестиција во вредност од 1,5 милиони евра. Ќе продолжиме заедно со владата да развиваме наменски мерки за младите, жените, децата, пензионерите и невработените. Образован, вработен Ром со свој дом. Тоа е нашето мото за работа и како локална самоуправа сите наши ресурси ќе ги насочуваме и ќе продолжиме понатаму сѐ со една цел, да бидеме и ние како заедница дел од општеството за сите.